Новите информации от света в Флеш Интернешнъл на телевизия Стар. Припадници на украинската екстремистичка група 10 сектор убили 30 военни регрути, кои го положили оружието за да го заштитат цивилното население во украинската Луганска област. Во повеќе судири меѓу украинската војска и проруските сепаратисти, засега е потврдено дека се ранети 32 лица. Владата на Србија донесе одлука за укинување на воредната состојба на целата територија на земјата. Одлуката е донесена на владина седница на која е решено да се подготви посебен извештај за мерките преземени за време на поплавите. Досега се евакуирани околу 34.000 лица кои се сместени во 140 приватни центри широм земјата, како и кај своји роднини и пријатели. Илјадници грло угинати животни кои се во фаза на распаѓање се закануваат да предизвикаат појава на заразни болести по поплавите во Босна и Херцеговина, како што се антракс, беснило и многу други кои се пренесуваат на човекот. Во ветеринарниот факултет во Босна ќе се проверува сигурноста на храната од животинско потекло, со напомена дека се очекува појава на афлотоксин во житарките и млекото. Две лица загинаа во синокешните судири меѓу група демонстранти и турската полиција во Истанбул. Првата жртва била погодена со куршум во главата, а втората жртва им подлегнала на повредите од граната. За да ги растераат демонстрантите во квартот Окмејдани во Истанбул, полицајците употребиле солзовец и водени топови. Над 40 тони наркотици се конфискувани во голема воена операција за засилување на безбедноста на границите на Бразил пред светското фудбалско првенство. Најголем дел од конфискуваната дрога е марихуана и кокаин. Војската под засилена контрола ги ставила населените места во реоните до границата со Боливија, Парагвај, Перу и Колумбија. Локалните воени експерти сметаат дека од овие земји доаѓа главниот доток на наркотици и оружје. Ова беа најактуелните информации од светот. Довидување.